Стотина изведници од Веница, Кочани и Штип ќе кампуваат, но и ќе ги учат вештините на преживување кај Трсинско езеро. Меѓу нив има професионални, но и изведници почетници. Сите тие се дел од првиот регионален изведнички камп. Кампот ќе се состои од многу активности, како што се рафтинг, хајк, стрелани со лаки стрела, кои ќе има возможност на членовите да го развијат своите физички и психички способности. Но пред се главно е дружењето и соработката помеѓу извидниците, кои ќе има возможи да ги развијат своите интерперсонални комуникацијски вештини. Во делот на обуката е вклучен и волонтер од Франција, дел од Мировниот корпус. Волонтерот од Мировниот корпус е задолжен на претежно за стреличарството, со тоа што тој е олимписки тренер за стреличарство, така да тој најдобро може да им представи и да им прикаже на младите како тие можат да, односно и ке ракуваат со лаки стрела. Изведништвото е меѓу другото и вештина на ориентација и преживување во природа, нешто што секој поединец треба да го знае. Токму и поради ова се работи на популаризација на изведништвото помеѓу младите. Кои ќе ги користат натаму во животот, исто така ќе ги заинтересираме за изведници и ќе им ја покажеме можноста дека може преку изведници да научат многу работи и дека во иднина исто така ќе се придружат и заедно ќе ја направиме таа една поголема создадеме таа поголема бројка на изведници во изведничката фамилија не само во Македонија, туку и во светот. Реализацијата на кампот е овозможена со финансиска и логистичка подршка на Општина Виница.